Навистина денеска имаме едно големо задоволство после двоиполгодишна борба да успееме да ставиме камен темелник на оваа градинка овде во населеното место Бардовци. Овие средства кои што ги обезбедува општината Карпош се некаде над 300.000 евра и уште некаде 120.000 евра добиваме од ИПА фондовите, значи за поддршка на руралниот развој во Република Македонија. Навистина, вие како граѓани се изначекавте за оваа инвестиција, но нема нешто што сме почнале, а не сме го довршиле, така и оваа градинка овде што ја правиме. Покрај тоа што градиме инфраструктура, готово да не останува веќе место кое што ќе се гази кал. Правиме канализации, плоштади. Ово училиште е реновирано, сега ќе ја направиме и оваа градинка за нашите најмали жители овде во оваа урбана заедница, како и за сите оние што одлучуваат својот живот, своето место на живеење да го продолжат овде во населеното место Бардовци, се со цел децата да учат во своето населено место, да немате потреба да ги носите низ другите населби во Карпош и во Скопје, и за да може овие наши најмлади жители уште од најрана возраст да се дружат заедно, да започнуваат од најмала возраст, па се до кога ќе станат возрасни луѓе. Овде започнуваме со населеното место Бардовци, ќе продолжиме со Злокуќани наредните 4 години и тамо ќе изградиме една наша градинка за жителите на Злокуќани и уште во Влае 2 и Нерези, и тоа значи дека нема да има местна заедница која што нема да биде покриена под системот на детска заштита. Со тоа граѓаните на Карпош ќе имаат одлична покриеност со градинки, одлична покриеност со училишта, одлична покриеност со здравствена заштита, болници од терцијалната заштита, култура, театри, паркови и така натаму и така натаму, се што е битно за еден квалитетен живот за едно население во една општина.